Поучна приказна. Најубавата жена на светот. Група мажи разговарале на тема како изгледа најубавата жена на светот. На едниот му се допаѓале црни очи како јаглен, со огнен поглед. На другиот му се допаѓале сиво-сините очи, бесконечно длабоки, како небото. Некој друг пак ги сакал оние со кафени очи, топли и насмеани. А за косата, едниот рекол дека поубави се жените со пократка коса. Другиот тврдел со подолга. Некои се восхитувале на оние со висок и величествен став. А други предпочитале помали, понежни и поелегантни фигури. И секој од нив сметал дека неговото мислење и опис се најточни и не престанувал да ги убедува другите за исправноста на неговата проценка. Гледајки дека тоа никогаш нема да заврши, тие конечно решиле да отидат кај еден мудар човек и да го слушнат неговото мислење. Почнавме да се расправаме, му рекле, и не можевме да се разбереме. Кажи ни, мудар човеку, која жена е најубавата жена на светот? Долго време старецот зјапал во белите врвови на далечните планини, повремено незабележливо се смешкал. На крајот одговорил со следниве зборови. Најубавата жена на светот е онаа што ја сакаш.